пробаме да, да го дефинираме поимот на кафеани, без оглед во какви, под какви имиња се јавува во разни земји. Постои бистро, француско, постои кафе, француско, постои италијанско, буфет, постои паб, англиски и така натаму. Да, да, точно да. Точно, да, сите, горе, до, сите горе долу се сведуваат на место каде што може да се излезе, да се седне, да се поразговара, евентуално и да се позалови нешто. Кафеана, рецимо, е простор кој што служи за собир на луѓе, за разговор на луѓе. Рецимо, во кафеана може да се слуша дури и радио, може да се гледа дури и телевизија, да се слуша се музика и рецимо, ми е низ историјата сме сведоци дека од, од обични кафеани една станата трансформација, така да речени во француска, рецимо, кафе музик, па после, рецимо, доаѓа до тоа да се направи, рецимо, некој мюзик хол, рецимо, познати се оние Фоли Берже, па... А каде кај нас ја сместуваш историјата, почетокот на кафеаната, ти преска... Па, слушайте, ја вака мислам дека кафеаните прво нас не газеве одека, на Балканот. Они, како што велат, идат недека од Блискиот Исток, правите кафеани недека во 15-тиот век во... во Мека, па Сирија, па Кајро, па Цариград. Кафеаната на некој начин доаѓа после Анот. Да. Дека Анот и предходи на кафеаната. Дека тоа не беше место на следното... На... Да. Дека првин може би да се рече дека кафеаната потекнува од Анот како место, како прифатилиште, па потоа се развија во, во нова една институција, да речеме, во кафеана. Со време, кафеаната као функција се издваја, затоа што добија една нова намена. Се осамостаљува од оној незин почеток, каде она почиња со анот, со станување, со исхрана, до онаа средба. После тоа, она го добија својот специфичен карактер, да она денеска можеме да ја издвоиме од еден хотел, како што истовремено она може да биде и негов составен дел. Колку сериозни, колку значени дела од историја на литература, па и од историја на филозофија, сакаме да се напишани во она што сега би можеле да го наречеме кафеан. Почнувајќи по 19 век, колку се сеќам, кафеаната игра огромна улога и во литературата и во сликарството. Места на збиралиште, но места и на создавање. Во секој случај, јас мислам дека нема потреба да споменувам колку многу и литературата, и историјата на литературата и историјата на уметноста воопшто даваат показатели дека кафеаната била во свое време, а во некои земји се уште е место каде што уметникот навистина може и да создаве. Се може би друго е прашањето она што евентуално архитектите би можел да речат колку кај нас кафеаната пружа една таква можност во денешни услови, денеска и како воопшто се гледа на неа. Предсе, дали кафеаната е само декор, тоа би ти само очекувал. Ја нешто друго би сакал да речам, бидејќи во однос на архитектура кафеаната, ја не знам дали има некакви особени големи значења. Кафеаната на некој начин, пардон, ја што ова би рекол во почекот, е на некој начин продолжена дневна соба на едни граѓани, на едни луѓе, што ја знам кои што живеат во тој град или кои што се на крај на крајот организирани како народ. Мене ми се чини дека кафеаната има и повеќе функции во себе него што ги има дневната соба и дел на тие функции за кои зборувавте во претходните моменти кога споменавте дека тука твореле уметниците, дека тука се сретнувале политичарите, дека некој пут се стварале режими и обарале влади, како во еден работен простор, мислам дека се тоа основните функции кои кафеаната ги има во себе и оние специфични задатоци кои ги поставуваат пред архитектот кога го третира тој простор на кафеана. Види, али кафеаната покрај оние рецимо да речам државни или велики постови или уметнички постови има многу емотивни емотивни емоции. Тоа е незината хумана страна. Цели луѓски драми, цели луѓски драми се има случувано во кафеана. Бракови, одлучување дали ќе имаме породица поголема или ќе имаме помала породица. Колку ќе бидеме заљубени. И така така, така и така така. Неверојатни, неверојатни суптилни и емотивни моменти. Да. Добро, јас сега би ве замолил да создадеме малце ред во овој наш доста анархичен начин на разговор, кој сепак мислам дека е драгоцен и не доведе до темата. Се наводјаме во една кафеана, која се разбира како домачен за нашиот разговор, е исклучена од дискусијата за незините квалитети или евентуални мани. Меѓутоа, тука се сите реквизити, овде чај, алкохолот нема да го споменуваме. И темата на нашиот разговор е кафеаната. Со обид да ја вклучиме во она што е архитектура,
не во нејзините највисоки претензии, меѓутоа верувам не ни во нејзините најмали. Бидејќи толку голем дел од животот, во јавноста се одвија во кафеаните, замоливме неколку наши културни дејци, писателот Јован Павловски и долгогодишен новинар, архитектите Живко Поповски и Радован Радженовиќ, да продискутираме колку и во која мера кафеаната има своја култура, архитектонска и социјална, и да евентуално да ги откриеме нејзините пошироки димензии. Јас мислам дека водиме еден диалог кој што навистина за прв пат кај нас се води, за една тема која што секогаш била присутна, меѓутоа околу која што никога сериозно не сме разговарале. Ќе се обидам накратко да издефиницирам улогата на кафеаната и нејзиното место сега кај нас и порано ако евентуално тоа е потребно. Мислам дека кафеаната во недостиг на други институции, културни домови, што ја знам, објекти за рекреација и така натаму, денеска, како и порано, ја игра улогата на место кое што ќе пружи можност за едно психолошко и физичко релаксирање. Понатаму, во недостиг на стамбени простори, таа надоместува ни за проблеми што денеска ги имаме. Проблемот, например, на простори стамбени, доколку е жесток, а сега дека горе-долу е жесток кај нас. Штом ти се јават гости, не можеш да ги примиш дома, току сакаш или не сакаш, ги водиш кафеана. Недостигот, факторот на време исто така е многу значен. Во ова наше динамично време, кога навистина немаме многу слободно време, секој обид за средба или за разговор се вршат главно во кафеана, наместо дома, затоа зашто треба дома да се подготви, што ја знам, после тоа да се почисти и така натаму, за разлика од кафеаната, каде што се тоа други го прават. И најпосле, мислам денеска дека кафеаната игра една селективна улога, би рекол. Улога на селектор на одредени обштествени структури. Та кај нас може би и најмногу, е селектор кој што точно го одредува местото на одредени категории луѓе. Градот како еден урбанистички феномен преко новите социолошки и социјални структури, преко кафената изнуди и едни нови форми, рецимо како што е бифе, како што е бар, како што е експрес ресторан, само послуга. И на крај, ние во овие последни неколку години сме сведоци на појава една масовна на диско клубови, така наречени, не? Тоа е една нов момент, нов елемент од кафеаната, каде што една нова структура на луѓе, една нова генерација се собира, на некој начин контактира, консумира и се забавува. Каде ти ги врзуваш со архитектурата, бидејќи сите овие појави што ти ги назначи, имаат своја специфична, да ја наречеме архитектоник. Да, точно. И архитектурата преко своите изразни средства во одредени програмски единици на овие групации кои што ги наредат као бар, као експрес ресторан, као буфет, као диско клуб, се појавува, рецимо, преко оформувањето на просторот, преко апликации кои што се соодветни на оној програм што се одвива внатре. Така да, рецимо, луѓето и на некој начин ја имаат и она особина да во одреден простор, во одреден момент се појави. И затоа и се собираат. Они сакаат да се гледаат, да се допаѓаат еден меѓу друг, да комуницираат. И во одредени простори се собираат оние структури на луѓе кои што на некој начин се наваѓаат меѓу себе некој интерес. Мислам дека суштината на проблемот стои во предодредување на кафеаната као простор, као задаток за архитектот, кога таа се програмира така да она може да служи за некакви свадби, кои се во секој случај као манифестација врло интересна ствар и као задаток, но се програмира за свадби кои во некоја рука треба да посетат на некакви митинзи и таа во себе носи еден проблем на инвеститор, на луѓе кои го одредуваат задатокот. Со тоа што архитектот го поставува во ситуација
Дома решава простори во однос на онова. Колку некој може да плати. Ратко, за мене е интересно просто. Ја би ве молил само момент. Од тука произлегува онова да диференцијацијата на кафаната и понезината суштина се своди на диференцијацијата во ова друштво према джепот, а не према незината суштинска ствар. Точно, точно во она размера. Не треба да правиме ние, рецимо, од кафената, некакви физкултурни сали. Ние сме сведоци на некои мотори, рецимо, да, само фалат физкултурни инструменти, карики унутра, не знам што е, да се гимнастицира, а не, рецимо, да се постават некакви човечки односи. И ужасна атмосфера студена зрачи од такви објекти. Човекот не се чувствува ниту слободен, ниту свој се чувствува во такви, во една просторија со такви димензии. Мислам дека денеска кај нас се формираат кафеаните така, архитектите ги формираат така да они немаат своја адекватно решение на просторот, затоа што не се води сметка за нивната основна функција. Или оние кои се приврзеници на современата архитектура, сметајќи дека го пратат ритамот на современиот живот, буквално ги пренесуваат кај нас интериерите на пабовите, на бистроите и сличните кафеани во другите средини, кои во секој случај ни као функција, ни као простор, не можат нас да ни одговарат и да ја обават основната функција која они треба да имаат. Мога да признам дека на крајот ја прифаќаме логиката на кафеаната и пошуваме, како она што се вели, да се однесуваме дека муабетот во кафеаната нема крај. Меѓутоа, сепак постои една потреба да се обидеме да дефинираме што денес, моментално, кај нас, не само во Скопје, туку и во се ова што е Македонија, представува кафеаната. Па не знам, може ли да... Јас на некој начин да го резумирам тоа за себе, мислам. Мислам дека кафеаната никогаш нема да има лоша перспектива, дотолку повеќе што е таа изволедна можност за едно бегство на човекот, бегство од едни норми на однесување, бегство од едни обврски што ги има обществени, професионални, семејни на некој начин. Оно добро во еден разговор што ги имавме со тебе го рече, тоа е таа навистина можност за едно празнење вака чисто, за едно чувствување на поголема средина, на едно поголемо начувствување на луѓе околу себе. Меѓутоа, на кој начин ние, на некој начин мислам дека ние ја деградираме улогата на кафеаната. Не само начинот на кој што архитектонски таа се решава, туку и начинот на кој што сметаме дека таа треба да служи. Па, значи, тоа е простор кој што ја вака од вас збора. Тоа е простор кој што дава возможности за човечки компензации физички и емотивни од сите области. За мене е тоа во секој случај задаток за архитектот кој му пружа големи можности за права креација, за суштинска креација, нешто што може да доведе до големи резултати, нешто што би било резултат на оно што е